Добар ден. Почитувани граѓани, тема на денешната пресконференција е претставување на активностите и достигнувањата на секторот за инспекциски надзор во градот Скопје. Поминаа веќе 2,5, скоро 2,5 години и во изминатиот период бевме фокусирани на зголемување на инспекциските контроли во сите области, со цел подобрување на животната средина, квалитетот на воздухот, решавање на дел од сообраќајниот хаос, со посебен акцент на непрописното паркирање и паркирање на зелени површини, како и останати активности во рамки на надлежностите на нашиот град. Инспекторатот на град Скопје е прва институција од ваков вид и карактер во нашата држава, во која што е достапна 24 часа дневно и е целосно транспарентна во својата работа. Воведено е 24 часовно дежурство на комуналните инспектори. Вршиме секојдневни контроли на градилишта, на подземни контејнери, спроведуваме акции во соработка со Министерството за внатрешни работи за отстранување на нелегални продавачи на Бит пазар, Зелен пазар, пазарот во Ченто, Буњаковац, на улица Македонија, на плоштад Македонија. Успешно ја спроведовме и првата кампања за собирање на остатоци од берба на стрништа, без изречени казни за палење на стрништа. Минатата година, 2019, секторот Инспекторат на град Скопје бележи зголемување на обемот на работа на сите видови на инспекции. Зголемените активности се резултат на поодговорен пристап на инспекторите и нивната работа во сите области од надлежност на Инспекторатот на нашиот град. Трета година по ред ја спроведуваме кампањата за огнови на отворено 193. Во однос на комуналната инспекција, за 134% е зголемено постапувањето на инспекциите по барање на граѓаните, односно од 82 барања во 2018 година на 192 барања во текот на 2019 година. За дури 237% е зголемен контролниот инспекциски надзор на комуналните инспектори, од 92 во 2018 до 310 во 2019 година. Во 2019 година се изречени 127 платни налози, што е за 807% повеќе од 2018 година, кога се изречени само 14 налози. Процесуирани се 115 барања за поведување на прекршочна постапка во 2019 година, што е за рекордни 1177% повеќе во однос на изминатите години. Зголемената реализација на активности бележи и Одделението за комунални редари. Во 2019 година поднесени барања за прекршочни постапки се 1120, што е за 77,7% повеќе во однос на 2018 година. Изречени се мандатни казни во 2019 72, визави 31 во 2018. Инспекцијата за животна средина во 2019 година извршила 274 редовни инспекциски надзори, односно за 117% повеќе од 2018 година. Во 2019 година вонредните инспекциски надзори се зголемени за 300% во однос на 2018 година, односно во 2019 се спроведени 49 инспекциски надзори, визави 12 во 2018. За 300% е зголемен и вонредниот инспекциски надзор со акредитирана лабораторија, односно во 2019 се пратени 12 такви налози, визави 3 во 2018. Инспекцијата за патен сообраќај во 2019 извршила 271 редовен инспекциски надзор, што е за 134% повеќе од 2018. Зголемен е бројот на контролиран инспекциски надзор за 66% и вонреден инспекциски надзор во сообраќајот за 600% визави изминатиот период. Ова се само дел од активностите и постапките на Инспекторатот на град Скопје за минатата година и во секоја област бележиме значителен пораст. Конечно, излеговме од системот на непостапување кој што беше наметнат од страна на претходната градска власт. Обврска на инспекторите е согласно надлежностите да овозможат подобрување на условите за живот на сите граѓани и зачувување на околината. Во каков град ќе живееме или сакаме да живееме, зависи од самите нас. Законите треба да се почитуваат, а инспекциите се тука да казнат неодговорно однесување на луѓе кои што го кршат законот.